Банката за мајчино млеко не е пуштена затоа што не е опремена комплетно, значи имаме само еден фрижидер и видовте четири обоени зидови. Значи, ќе направиме напори да се обезбеди сѐ што треба, запознаен е и министерот и заменикот министер, така да во најбрзо време ќе гледаме да ја опремиме и да ја пуштиме. За што е потребна таа банка? Банката за мајчино млеко е потребна за недоносените деца, значи за оние деца кои што ние ги имаме тука, за мајките кои што ќе треба да остават, да донираат млеко и да се употреби за деца на кои што им е неопходно, бидејќи природното млеко не може со ниедно друго да се замени. Мајчиното млеко не може да се замени. Тоа секаде во цел свет е тренд, па и кај нас, меѓутоа сѐ уште сме далеку од отварање на банката за мајчино млеко. Но беше пуштена во употреба? Беше, да, беше пуштена во употреба, па по медиумите излезе дека претходната власт, еве, отвори банка за мајчино млеко на клиниката за гинекологија. Видовте вие, во подрумските простории има само една просторија во која што има еден фрижидер и четири зида, ништо друго. Тоа е нашата банка за мајчино млеко.